Ова е интерпелацијата вчера на Коцевски која гласа. Така. 20% од територија на цела држава изгорена. Процентуално најголема површина изгорена, трагедија во Кочани. Празен буџет. Нереализирани проекти. Стапка на сиромаштија околу 70%. Значи, 70% од луѓето во Македонија живеат на граница на сиромаштија, а од тие 70%, 50% живеат под граница на сиромаштија. За 52% зголемен криминалитетот за една година. Улиците ни се као воени зони. Луѓе се газат на пешачки, на тротоари, пред дома, пред врата, под прозор и така натаму. Загинати барем еднаш месечно има некаде на некој од овие новоотворените патишта. Инфлацијата оди нагоре. Платите стојат у место. Излажани пензионери. За цело тоа време, оваа што си прави селфиња, зима преку 2500 евра плата. Патни трошоци, има шест стана, комисии и така натаму. И она си прави селфиња у собрание. Ова е таква една девастиран мајндсет. Ова е таква една деградирачки процес. Не знам како да го објаснам, на ова да не реагира интелектуала, медиуми, политичари и така натаму. Ние сме веќе абстрахирани од нашата држава. Ние веќе не чувствуваме дека имаме држава. Ние гледаме дека гори пожар и као гори пожар, окей. Оваа те плячка и си прави селфиња. И као, па добро.